Ултрапреработената храна поттикнува пандемија на хронични болести, предупредуваат лекарите. Ултрапреработената храна е водечка причина за пандемијата на хронични болести, поврзана со исхраната, предупредуваат 43 научници во Lancet. Тие велат дека прехранбените компании ја ставаат заработката пред се. Влошен квалитет на исхраната. Ултрапреработената храна го влошува квалитетот на исхраната и се поврзува со дебелина, срцеви заболувања, рак и рана смрт. Клучниот двигател на растот на оваа храна на светско ниво е растечката економска и политичка моќ на индустријата за истата и нејзиното реструктурирање на прехранбените системи за профитабилност пред се вели во написот. Примери и состав. Примери за ваква храна се сладоледот, преработеното месо, чипсот, масовно произведениот леб и газираните напитоци. Таа често содржи високи нивоа на заситени масти, сол, шеќер и хемиски додатоци, што остава помалку простор за свежа храна во исхраната. Политичка инерција. Уделот на ултрапреработената храна во исхраната останува под 25% во земји како Италија и Грција, но во САД таа бројка е 50%. Научниците предупредуваат дека глобалниот одговор на јавното здравје е се уште во зачеток. Владината политика, наместо да ги менува структурните детерминанти, се сосредоточува на одговорноста на потрошувачите и доброволната саморегулација. Стручњаците тврдат дека растот на оваа храна не е неизбежен и дека треба да се поттикнува исхрана заснована на интегрална храна. Домашни карамели – едноставен рецепт за совршено меки и вкусни бомбони. Домашните карамели се вистинско уживање, меки, нежни и со богат вкус на путер и ванила. Се подготвуваат од неколку едноставни состојки, а резултатот е совршен десерт. Состојки: 125 грама шеќер, 125 мл сладка павлака, 30 грама путер, 1 лажичка мед, 1 ванилин шеќер. Подготовка. Подготовка на калапот. Обложете мал калап за печење, приближно 10 на 20 см, со хартија за печење и лесно премачкајте ја со путер. Загревање. Ставете ги сите состојки во сад со подебело дно и загревајте на средна температура, мешајќи додека путерот и шеќерот целосно не се растопат. Крчкање. Кога смесата ќе се соедини, намалете ја температурата и оставете да крчка полека. Не мешајте постојано, но повремено поминете со лажицата по рабовите. Варете околу 25 минути, додека смесата не се згусне и не добие карамелна боја. Пред крајот мешајте непрекинато. Проверка. За меки карамели, температурата треба да достигне 120 до 125 степени Целзиусови. Ако немате термометар, ставете капка од смесата во чаша со ладна вода. Ако се формира мека топка која лесно се сплескува, готово е. Ладење и сечење. Веднаш истурете ја смесата во подготвениот калап. Оставете да се лади на собна температура 2 до 3 часа или околу 1 час во фрижидер. Чување. Кога ќе се стврдне, извадете ја од калапот и исечете ја на мали коцки. Карамелите можете да ги завиткате во парчиња хартија за печење или целофан. Чувајте ги во херметички затворена кутија. Рок на траење. Карамелите можат да стојат до 2 недели на собна температура или до 1 месец во фрижидер.